Не знам дали се запознаени со терминот. Rogue. Roguelike значи дека кога ќе умреш, почнеш од почеток. Roguelite Од 0-0. тоа е roguelike. Аха. Roguelite е сличен термин, исто те враќа на почеток, ама дел од прогресијата која што си е направил ти е Не е зачувал. избришана. У случајов, ако најдеш дел од прогресија. journal entry ако најдеш, пак го имаш journal. Key item ако најдеш, Такви некои. најчесто го Клучни имаш. работи не се Клучни брише. работи Некои нема quest-ња. пак да те замараме. Ако имаш отклучено нешто, ако имаш стигнато до бос, следен пат идеш директно до босот, отвори ја вратата, таму е. Аха. Не мораш од почеток да ги попатно правиш. се да проаѓаш. Баш така. Значи, Blueprint нема- Само треба да го Save изодиш points. пешки пат. Нема checkpoints. Нема Save checkpoints. points. Играта нема save points, нема checkpoints. Исто така, ако зачуваш Онако на краш фаќам го, краш checkpoint и ги умремо таму се враќам се. него го немаме. Тоа на Тоа не, почеток се пак си од враќаш, нула. ама не си од нула, затоа што ете. Јасно. Тие работи Некои од и плюс уште една работа има, автобусот кој што е твојот автобус практично, кој што Тоа ти е превозно средство. превозното средство, тоа ти е мобилната база со која што можеш да се движиш низ градот, безбеден си таму, немаш да непријатели ништо да ти прават. Аха, се. И во него имаш крейт, еден крейт што е за оружје и еден крейт што е за ајтеми. Така што можеш да си ги зачуваш таму ајтемите. Ако Ако- загинеш, после пак ќе ги имаш. не ги автобусот губиш Во автобусот. пушките, јас. Апгрейд за кој имаш инсталирано на играчот исто така се задржуваат. Апгрейд исто ако имаш инсталирано. Има боле оружје, поише лайф, валја. Да, има еден куп апгрейд што може да ги ставиш. Има играта Roguelite исто така најчесто значи дека за време на едно играње твојот играч станува подобар. Што значи тоа? Значи дека кој experience кој што ти трае за време на тој ран. Значи ја Турнете почнувам убијат. играта, идам и убивам непријатели, качувам левел, со тој левел може ми дава да изберам еден од 3 перкови. И перкот значи или си појак со мили оружје, или си појак со Да, бе, кој таленти да бидеш. кој таленти да бидеш. И зошто е тоа интересно затоа што тоа значи дека овој пат можам да одлучам да играм со шатган и ќе си ги бирам перковите за шатган, следниот пат ќе играм Сакам со на меле рейндж да го оружја. играм на мели, и така со натаму. ножеви, со мачови, со мачови. Па така, баш така, као овој пат ќе бидам X брз, следниот пат ќе бидам друго, ќе бидам можеби поспорано, ќе бидам појак. И, од таа причина тоа не е интересно Си нешто. го правиш малце, си го крафташ by design код Така, и плеерот што сакам. така, така. Заради тоа сакавме да направиме, нели, таков Nice. тип на игра исто така. Да кажам, за разлика од многу игри кои што се најчесто еден жанр одбрано, ние пробавме малку повеќе жанрови да споиме заедно и да биде тоа на еден интересен начин скрпено. Сега, за жал, во моментов барем, многу од луѓето се чувствуваат изгубени кога ќе влезат во играта, затоа што веројатно очекуваат повеќе Насоки. да те води, повеќе насоки, повеќе такви работи. Ама не е тоа играта што правиме, што ја правиме, така што. Ема добро, ова е убаво што го кажеш. Зашо имаат А. такви погрешни очекувања? Мислам дека многу Не е често толку ново ова, ако играле, не знам, Red Dead или овие други. Да, бе, све, па и GTA е Навикнати се малце на вала. такви не се open до world. толку. Не, open world не е проблем, колку што е проблем што ете немаме quest маркери. На Red Dead пример имаш quest маркери, на Да, GTA на имаш мапата ти на мапа седи и отвараш и јаваш А до може таму, тоа да. ги збунува, са Да, ова веројатно. скрос е open world или Грешам ли, не грешам, која си на игрица. Па ако па баш боли, нек се Нас ни е интересно, ние Да. заради тоа го направивме така, ама очигледно има луѓе кои што се многу навикнати повеќе на искуството што те води низ целата приказна. Може би немаат време, може би не им се замара, не знам. Ама заради тоа најголем дел е таков фидбек имате. Таков Најголемо фидбек што некојување имаме, околу да. тоа. и сега сакаме неколку работи да направиме чисто за да им дадеме нешто екстра на тие А. кои што Као Кој што имате го има квест сега. во оваа ерија. Не сега баш тук. Најди. нешто Учаер Да. ти. нешто ќе Како гледаме ја во моментов. вртиш, како ја комплетираш игрицата? Треба да Тоа ги бе, најдеш стварно? сите тие работи, да ги утепеш сите тие босови и на крај да го утепеш главниот бос и на крај добиваш кредит. Кредитс. Па кредит кредит, скрин на да, крај да, завршува. завршува, јасно, играта, да, сврта играта. Има да си одбереш Нема као easy, клипче на medium, крај? hard. Нема difficulty levels. Нема играта. difficulty. Нема difficulty, ама Зеба. не е многу тешка. Особено ако знаеш што правиш, првите неколку пати ќе загинеш, пошто Нормално. Нормално. Како Ти се се научиш оружјето, како муниција, лајф. Така, како очекувано е тоа. Тоа е заебано, бе, тоа е голема тежина на одлука за вие да ја донесете, да решиш колку да ја направам тешка, колку да ја направам игрива. Да. Каков профил на геймер очекувам да ми ја игра, на кој Да.
beginner ли е, има ли тач, не. Барем за умирање мислам дека не е премногу тешка. Не е као не е дека играта ќе те убием лесно. Одма. Нема одма, има зони кај што ќе те убие, ама таму ако дојдеш и ако немаш инсталирано, ако се немаш апгрейднато, ќе ти биде тешко едноставно. Исто не знам колку сте геймери вие генерално, дали Сигурно не. не знам, Dark Souls на пример, Не сум играл. не Сум играл Dota, Ќе ти Red објаснам Dead, ја GTA, шо геймер сум ја. Океј. Од 83-та геймер. Добро да не му врска. FIFA. Добро, ништо.